بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Poštovani dragi braća, poštovani prisutni, poštovani prijatelji. Supomožna Allah Azza wa Jalla i supomožna moje to skromno znanje, sakam da vi prezentiram jedna zanimljiva poučna slučka od života napoznatijot alim, napoznatijot fakih Ebu Hanife rahimahullah, preko koja poučna slučka sakame da potvrdime neminovnata istina deka lužeto ne se poznavat se dodeka ne progovorat. Bideći često pati nadvorešniot izgled, fizičiot izgled može da bide primamljiv za očite na lužeto. Pa taka vodna prilika Ebu Hanife Nu'man, poznati od golem imam, koja napolni zemljata so znanje i so fetvi islamski prašanja, fetvi resoluciji, odgovori i pravni rešenja, bi mnogo poznat po njegovata učenost, dalekovidnost i pronikljivost. Jedan moment dodeka bil vo džamija, održavajući im predavanje ders na njegovite učenici, a gi imal pruženo nozete poradi bolka koja je imal vorbetniot stolp. Pa zato pobaral izin dozvola od njegovite učenici da gi pruži nozete poradi ta bolka, što tije mu dozvolile. Додека држал предавање Ебу Ханифе рахимахуллах со пружени нозе, во еден момент влегол некој човек чиј надворешен изглед, неговата надворешна форма изгледала на учен, на побожен, на достоинствен и голем човек. Имал на него бела, сјајна, чиста облека, густа брада и седнал меѓу учениците на Ебу Ханифе. Кога Ебу Ханифе, рахимахуллах, го забележил него, веднаш и покрај болката која имал врбетниот столб, ги повлекол нозете, ги собрал нозете од почит и достоинство спрема тој човек, мислејќи дека станува збор за некој достоинствен, угледен, учен човек. И додека Ебу Ханифе држал предавање дерс за влегување на намаско време за сабах, додека учениците присутни во неговиот круг и седенка го бележеле и регистрирале неговото знаење. Во еден момент овој човек без претходно да побара дозвола за поставување на прашање, рече: «Я Ебу Ханифе, инни саилука фа аџибни». Му рече: «О Ебу Ханифе, јас ќе ти поставам прашање, па барам од тебе одговор». Ебу Ханифе рахимахуллах му рече: «Тафаддал, васал, повели, постави прашање». Па човекот му рече: «Еџибни, ако си учен човек и луѓето се обраќаат за фетва кај тебе, одговори ми кога ќе расипе постачот». Ебу Ханифе помислил дека станува збор за некоја финта, за некој трик, за некоја итрина или лукавство, и му рече: «Јуфтир и да гарибет и шемс». Постачот ќе расипе кога ќе зајде сонцето. Тогаш човекот да ја докаже неговата малоумност и простотилук, му рече: «Ва иза лем тагриби шемсу залика льом, Ебу Ханифе, мемета јуфтира сајн». А ако сонцето не зајде тој ден, о Ебу Ханифе, кога ќе расипе постачот? Тогаш Ебу Ханифе свати дека станува збор за човек со простум, со малоумност, и рече: «Ане ли Ебу Ханифе ен јамуд дариџлеј». Настапи времето за Ебу Ханифе
да ги пружи своите нозе. Значи, сфати дека тој човек и покрај неговиот достоинствен изглед би многу плиток во ум. Затоа, да не се залажуваме со некој луѓе, чиј надворешен изглед изгледа достоинствено, меѓутоа се празни во нивните глави и во нивните души. Во салла сида Мухаммед, во аля алихи, во сахбихи еджмаин.